За разлика од комшиите, пријателите се бираат. Грешката што се прави при тој избор ја сноси само оној што имал доверба во нив. И имал лоша проценка за друштвото во кое влегува. Оттаму разбирливо е да се внимава секогаш кога некој ќе сака да му бидете компанија. Знаете, јас со Вилма Рускоска не сум другарка за да имам доверба. Пријателството и довербата постојано се на тести за да бидат цврсти. Потребно е во континуитет да се градат. Само не се знае за како вид другарство станува збор кога професионалната определба и кариера не зависат од квалитетот на извршување на задачите, туку од персоналните релации. Доколку позицијата ја напушти Љубомир Јовски, ја напуштам јас. Иако ова, само навидум звучи неизвестно. Тоа и повеќе од јасно се надзира, ама не од некоја политичка или друга значена причина, туку поради фактот дека тој веќе ги исполнува условите за заминување во пензија. Но таму се уште не е тој за кој во обид да се заткрие вистината, се тврдеше дека бил. Виш јавено вините господине Заев е таткото пензионерот на вашиот советник. Порано бил прегаска. Кажавте на невистина дека родителот на Маричич е пензиониран овинител, а не е. Проверивме на паузата, не е. И треба да ми се извините на гледачите. Толку знам ја, значи. Гласот на изборите се добива единствено врз основа на стекната доверба. А таа се проблематизира не само тогаш кога не се говори вистината, туку и кога таа неумешно се камуфлира, само за да не се каже. Кога ќе дојдете на власт, ќе го поништите договорот од Преспа или нема да го поништите договорот од Преспа? Многу е јасно тоа, мора да го кажете, политичар сте. И при тоа треба да кажете. Ако го поништите, како тоа ќе го направите и што тоа и нудите во таков? Тоа сме кажале. Во такви услови на државата. Јас го имам кажано 40 пати одговорот на прашање. Се вратиме на суштината. Суштината е во недоверба, таме и таа ја губи смислот ако се бара на места каде што според сите очекувања не би требало да биде поставена како дилема. Оти навистина е невообичаено да му се поставуваат на министерот за здравство прашања на кои единствено може да одговори оној за чија номинација стоите. Имате ли министер евиденција колку лица влегле во државава од најзафатените подрачја со коронавирус, прекограничните премини и аеродромите? И зошто немате контрола на истите? И на крајот. Како успеавме ние да останеме нормални? Па, ја не мислам дека да не биде се навредливо за вашите гледачи, не. Е многу тешко да се задржи некоја нормалност, ако ме прашувате за тоа. Кај нас изгледа нормално се, а камоли тоа што не е. И тоа, во доверба, изгледа тајната на успехот.